Регулаторна комисија за енергетика бара од 1 јануари 2021 година да определува конечна цена за вода и водните тарифи во општините. Цената да важи една година по приемот на одлуките што се носат за цената на електрична енергија кои важат од 1 јули до 30 јуни наредната година. Со тоа ќе ја поедноставиме целокупната постапка при определување на цената на водата и водните услуги, бидејќи сега Регулаторна комисија за енергетика носи решенија за тарифи за водните услуги кои имаат минимална и максимална цена, а потоа во тој опсег треба да комуналните претпријатија да изготват соодветен предлог кој после оди на усвојување кај советите на општините. Доколку Регулаторната комисија носи конечната одлука за цената, секоја општина ќе има обврска да ја спроведува. Сега, од носењето на нашата одлука, која важи од 1 јануари до 31 декември во тековната година, поминува подолг период додека не влезе во сила и не биде одобрена од соодветни совети на општините и се случува да се потврди во март, април или мај и да има проблеми при контролата на нивните резултати, изјавија од Регулаторна. Оттаму посочуваат дека има 15 годишно искуство во носење на цените во делот на електричната енергија, топлинската енергија и природниот гас и додаваат дека нивните методологии се поттикнувачи. Кога би носеле конечна цена за водата и водните услуги, би испратиле сигнал до комуналните претпријатија да ја зголемат ефикасноста на својата работа. При тоа, доколку даваат услуга со ист квалитет, нивното зголемување на ефикасноста, а со тоа и намалување на трошоците ќе станат кај претпријатијата и на тој начин ќе нема потреба од никаква промена на цената. Децидни се од Регулаторна комисија за енергетика.